Добра вечер на сите. Да пробам и јас од моите афоризми. Урбаната мафија стана многу продуктивна. Никнуваат објекти како печурки по дожд. Сѐ додека овците јадат сендвичи, цената на млекото ќе биде висока. Кулинарскиот специјалитет што се крчкаше во пржино, сепак го запржи жена. Балкански менталитет. Поради невозвратена љубов си донесоа закон за помилување. Анестезијата предолго трае, едвај се будиме. Менталитет на Македонецот е во даден момент се прави ментален. Дали специјалната јавна обвинителка сите предмети ќе ги работи јавно? Таман рековме дека е крај, а тоа нов почеток. Јарболите се покажаа мошне продуктивни, одлично покажуваат од каде дува ветрот. Во заблуда сме, мислевме дека рајот е горе, а всушност тие од подземјето рајски живеат. Пролетје, сѐ се буди, само народот никако. Денешниве политичари учеле само делење и одземање. Го поделија народот и му одземаа сѐ. Сѐ поизвесно е дека неизвесноста ќе потрае. Тоа што предолго траат преговорите, не значи дека ние треба да молчиме. За сега толку. Ако некој постојано ти дише во врат, не значи дека е заљубен во тебе. Те прислушкува. Некои птици, штом ќе пролетаат, одат на југ. Овие нашиве уште не пропеале, одлетаа на север. Во Скопје сѐ коњаник до коњаник, само Тито пешки. Не се плаши од лото под нозите. Во Скопје само Прометеј се бањал, сите други живи немиени. Не е ни чудо, тој се наоѓа во Жена парк. Живи не закопаа, а ние мртви ладни чекаме реанимација. И да седнат на тронот, нивниот глас ќе биде блеење. Олеснувачите така лесно ја замрсија работата, што тешко да и се најде крајот. Што би биле Хан и Ван Хауте, пардон, и сите надворешни посредници, ако не сме ние внатрешните непослушници? Има многу коњи кои воопшто не галопираат, едноставно само пасат. Во предност сме, зад нас нема никој.